Денес е четврток, 16. ноември 2023 година, 320-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат 45 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 24 минути, а ќе зајде во 16 часот и 12 минути. Денот трае 9 часа и 49 минути. Месечината, која е во фаза на млада месечина, изгрева во 9 часот и 53 минути, а ќе зајде во 18 часот и 20 минути.